А то го направи СДС. Затоа што го предизвика народот. Да не се одвика на народот, рече чека народот на улица. Едноставно викаше кој е овој, кој е онај, кој е овој, кој е онај. Значи во парламентот треба да се бара виновникот за каваријата. Кој го предизвика? Тоа го предизвика СДС со нелегалните избори, со насилно избраниот председател на собрание, со насилно избраниот премиер, сегашен што од сите страни, на сите страни шета низ Балканот, ние продава и распродава Македонија. Во Соданијари, ако се случи, има дефект, а дефектот не е отклонет. Се отклони дефектот само ако ова влада се преслуша и да види како дојде на власт. Таа дојде насилно на власт. Насилно дојде на власт. Никој не за неја не ја избра. Не за избра Америка, Джез Бейли и Европа. Ќе го прашам јас лично, амбасадорот на Америка, дали е тој преседател на Македонија, за да секој вечер да ни се јавува на телевизија и да ни кажува што треба да правиме. И Европа, и тој хан. Францкиот премиер, францкиот политичар за набрзи работи, тие беа, едниот беше Понти, другиот беше Пасмикаш, а третиот беше... Да. Прашувате се, ја протестирам за Македонија. Македонија да е правна држава. Да се презема добрски за сите. А гледате што се случува, вие што се окумиле со камерите. Дали бевте на некој убиство во Чаир вака сите? Не директно, после кој ќе предавате цели. Ако не, за секунда и ако не, директно иде, дела директно. Вижи, јас сам да ти бајам.